Кои активни мерки ги преземаат локалните самоуправи, државните и образовните институции во потпомагањето на младинското претприемништво? Со цел да се спојат претставниците на локалните власти и државните организации заедно со младите на еден настан, каде слободно ќе ги изнесат своите ставови и мислења со цел за изнаоѓање заеднички јазик за делување и поддржување на младинското претприемништво во државата, ЦЕФЕМ Македонија организираше конференција на тема „Улогата на локалните власти во поддршката на младинското претприемништво како алатка за економски развој и вработување“. На нашето истражување кое што го правевме пред два месеци, дојдовме до резултати на масовна неинформираност на младите за кои мерки и која помош можат да ја добијат од овие институции при основање на нивните бизниси. Така да целта е првично да се запознат и да се информираат, секоја институција да може да си ги презентира својата работа, своите цели, проекти кои што ги прави во оваа насока. Од друга страна, да се дојде до едно вмрежување, односно да се најде некој заеднички јазик, па младите заедно со сите институции кои што фигурираат на полето на поддршка на претприемништвото, да се направи некоја мрежа каде што комуникацијата ќе тече поедноставно, да младите бидат информирани, да бидат охрабрени да бараат информации од овие институции, секако да ги користат сите тие мерки и активности што им се пружени. Она што од Технолошки парк Тетово им го нудат на сите оние кои сакаат да започнат свој бизнис, се начините како да ги намалат трошоците на нивното работење или како да ги зголемат приходите. Тоа генерално го правиме преку субвенционирање на некои услуги, како што се канцелариски простор, сметководствени услуги, делење на некои од трошоците, но исто така им ги поддржуваме и во маркетинг активности, во анализа на пазар, во анализа на конкуренција, во изнаоѓање на инвеститори и во вмрежување со други претприемачи со исти или слични идеи. Конференцијата е дел од проектот „Дијалог помеѓу младите луѓе и креаторите на политики“, финансиран од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност на Македонија.